Civil Media. Јас поаѓам од тоа дека жртвите на режимот мора да бидат запомнети и тие мора да добијат правда. Ако жртвите на режимот не добијат правда во еден процес кој ние го нарекуваме соочување со минатото, но секако дека има и низа други аспекти кои се во доменот на почитувањето на човековите права и слободи, тогаш жртви на режимот стануваат сите. Оточно, станува целата држава, станува целото општество. И тогаш ќе видиме дека сите ние сме во менталниот, па и политичкиот затвор кој го создале оние што биле креатори на режимот, кои во моментов само навидум ги нема, а впрочем се длабоко вгнездени и во животот, и во системот. Се приближуваме кон крајот, имаме уште двајца говорници, а потоа верувам дека има и луѓе во оваа сала, дел и најавени. Па да ги слушнеме уште и Ване Цветанов, кој беше дел од системот, дел од режимот, но во моментот кога се спротистави, тој жестоко се пресмета со својот вработен, а на крајот по своје барање ќе зборува и колегата Томислав. Повеле, Ване. Благодарам, Џабир. Јас навистина сум потресен од излагањата на соговорниците и се подсетив на многу работи, иако морам да подсетам дека жртви на режимот се уште стотици и стотици луѓе кои што се уште се во затворите, заради неиспорачаната вета на правда. Ќе зборувам со сета одговорност и ризик, дали некој ќе се најути или не, но воопшто не ми е ни гајле без разлика и што сум владин службеник во моментот. И ќе фатам од сега па наназад да враќам одредени работи. Значи, добра е идејата за овој настан, добро е да се проговори за опасноста од повторување на режимот, затоа што доаѓаат избори. И прво ќе поставам едно јавно прашање до Христијан Мицковски, ако се пренесе, дали е навистина дека сега во моментов се подготвуваат списоци за линч и дали тој знае во Белата палата за евентуална победа после изборите и каква одговорност ќе преземе ако излезат такви докази. Сега го поставам прашањето, дали после месец или два, ако исклучи, нека си одговори јавно. Бидејќи сега се спремаат списоци за линч, не само за борци против режимот, туку и за нивни непослушни кадри, кои што сега не биле доволно активни и послушни на партијата. Значи, режимот беше страшен и ќе бидам критичен и кон владата, затоа што не обрати доволно внимание во делот на пиарот и дозволи да се поистовети денеска, да се достави простор, да се поистоветува демократско владење од денеска со режим. Значи, дозволи да се спинуваат афери, дозволи да се прават разни работи. Значи, во Македонија, луѓето од ВМРО ДПМН, каде што су би бил член и го знам менталитетот, а демократијата и слободата знаат да применуваат на еден многу подмукол начин. Некој го заборави тоа, има остави простор, а ние не сме зрели за демократија, очигледно, и треба малце да се внима во оставањето на таа слобода, затоа што со такви прекумерни слободи се доаѓа до спинови пропаганди кои што доаѓаат на штета на самата власт. Следна критика морам да дадам, значи, и кон граѓанскиот сектор, и кон донатори, и кон сите, бидејќи за тема жртви на режимот, Сдруженије Зелена Лупа, Комитетот за заштита на правата имат преку 5 настани со по 300 луѓе во сали, каде што се говорело за вакви судбини, но никогаш не се најде сила и храброст да и колективност да се соберат сите и да дадат помош во тој дел. Имавме иницијативи за снимање на документарни филмови за судбини како на Лидија, имаше стотина други, да се подсетуваат граѓаните постојано што се случувало. Имаше случаи на смртни случаи во самите притвори, каде што бесправно држаа луѓе во притвори, со смртни последици на луѓе, смртни последици на нивни семејства. Но последниве 2,5 години некако се прибегна кон некоја себичност, не знам, или кон затвореност, недоволна комуникација и жртвите на режимот беа малци и подзаборавени.
Мора да бидеме реални. И сега Лидија спомена нешто што целосно ја поддржувам. Јас се знам со најголемиот дел од луѓето од нивниот случај и со најголем бројот случаите, затоа што и се занимава со невладин сектор. Кога ќе се јавиме на одредени луѓе, одговорот е аман пак ли дебата, ништо фајде, ништо не направивте. Нема ништо од правдата, сите се скршени и разочарани. Крајно време е навистина ако сакаме да направиме нешто, да седнеме, без да размислуваме по проекти, без да размислуваме дали некој ќе има финансиски бенефит или не. Ти си коректен, тој дел има многу невладини кои што се занимаваат со анализи во судството, а уствари го земаат просторот само за да земат тезги, да не ги именувам. Редно е тие што имаме искрена намера да седнеме, да се обидеме, да најдеме решенија, бидејќи имаме и предлози за подобрување на состојбите и во правосудниот систем, во делот од реформите кои што може да бидат офатени. И дел од овие случаи, без разлика што се застарени, и во делот на работата на обвинителството, и во делот на реформи на полицијата, бидејќи ние не видовме до сега уапсени полицајци кои што злоупотребувале и имале практикувале прекомерна сила или ги пречекувале, имале пречекорување на своите службени властувања. Ние не видовме таква работа, еве трета година. Судството да е трета власт, ворете, но во делот на извршната власт не видовме нешто посериозно. Без разлика што владата два пати носеше одлука, Министерството за внатрешни работи да даде информации кои што ни ќе ни користат за да повториме одредени судски постапки, не дојдовме до таква помош, не ни беше пружена, ниту, не знам, значи имаше барање од типот дали МВР има право да влезе во собрание без дозвола на председател, прашање за прво одделение, колку да испитаме желба дали сака да вратат, чекавме по 6 месеци за одговори од таков тип, за на крај да признае бившиот директор на УБК дека тој лично го кочи процесот. Добро, што си го признал тоа во 4 очи пред луѓе, но тоа што се случило, имаме состојба на терен каде што луѓето, како што спомена Павле, треба да се потрудиме да го надминеме тој момент, веќе од разочараност да се премине во апатија и да не заборавиме дека мечот демне е над нас и не дај Боже ако се врати режимот, може да биде многу полошо, затоа што ние не видовме ниту едно практично извинување на Христијан Мицковски во однос на режимот. Тие се обидува за преку неколку судски процеси, вклучително и 27-ми, да направат паралела или поистоветување дека оваа власт била режим, а тие биле, не знам, светци некои и така натаму, но обратна е ситуацијата. Значи, она што се случуваше во тој период, статистички, се јавив пред два дена од кој исконтактиравме со тебе, Џабир, да прашам колку била максималната бројка ушутка, иако од осамостојување на Македонија бројката била до 2010-та максимум 250 и сега пак е од прилика, значи од 2017-та пак е 250. Ја мислев дека 450 максимум во шутка во тој период, но во континуитет било над 500 скоро година дена. Што значи иста држава, исти број на луѓе, ист број на криминалитет, значи повеќе од половината биле вишок или непотребно внатре во шутка. Кое што говори дека се апсело декаде и со потреба, но во голем број на случаи и без никаква потреба. Луѓе се чуваа во притвори и по завршување на постапката, како што спомена господинот Трамковски, по завршена постапка, 38 месеци, колку спомена, без потреба, 28, без потреба да спречат обична комуникација со членот семејство е страшна работа. Значи, имало зверства, имало ситуации, пак ја споменам, носење у притвор на човек со скршен врат, инвалид, кој што почина внатре. Значи, имало, не знам, значи, да не се навраќам, на огромен број случаи, она што на почеток го спомена господинот Велија и во делот на следење на работата, односно нашето однесување внатре, ја имав една онака интересна ситуација, Лјутна Груевски на зидот на шеталиште имав напишано Калигула, Грујо Калигула, посмевајќи се со римскиот император што менел глави на луѓето од спомениците. Утрото добив порака, а ти ќе добиеш 12 години. Од некој од чуварите, напишено ноќта. Така да имаше, се следеше се што се случува, имаше и, значи, не им беше лесно и на чуварите, тие беа под стрес, точно, значи, беа под притисок, особено за оние кои што бевме заради одредени политички мотиви од страна на власта. А политичките мотиви беа, за жал, во голем број на случаите, инспирирани за тоа што само се говори вистината.
Еве преска кога се поздрави со господинот Велија, од кога не сме се видели, се сетив, значи што е судбина да не речам. Точно беше околу големиот марш на опозицијата 2010 година, ние случајно се сретнавме на две минути и сменивме две-три реченици околу темата со излегувањето на предметот со шишето од Сржан Керим. За после некој си месец до два да добијам порака дека за тоа што беше експонирано многу во јавноста тој случај, ќе ни бидат уништени животите на Никола Младенов, Велија Рамковски и мене лично. Еве, значи, сите тројца претрпевме на свој начин. Поминавме ветено остварено што, вели Павле, значи, сите плативме одреден цек. Понатаму, значи, јас, значи, сите споменаа дел од своите лични судбини, јас избегавам да зборам, но еве, денеска ќе отворам дел и од мојот личен дел. Значи, 2009-та, поточно, проблемот почна кај мене 2008-ма, кога од мала институција го преплавивме МВР со огромен број на предмети со сумнение за перење пари, каде што инсистирав да се решат тие предмети заради статистики да покажеме дека имаме подобрување на системот, и но касно дознав и видов дека всушност се рекетирало и тоа јако со тие предмети, значи со вредност од над 200 милиони евра беа прилика. Првиот чекор што го направија ми понудија, значи прв пат во јавност го кажувам тоа, требаше да видам на местото на новиот Коста Крпач, мислам на починатиот Коста Крпач, ми беа предложени, понудени, одврзани раци и средства колку сакам, дневно да организирам вадење на кеш од државата од милион до милион и пол евра. Секој ден. Го одбив тоа нормално и од таму почна пеколот. Од таму почнаа сите проблеми. Прво со инспекција во институцијата кај што бев, значи немаше државна инспекција што не беше пуштена последната година со цел да ме дефокусираат и така натаму. На крај резултираше тоа со оставка од моја страна каде што обвиних премиер за организирање на криминал и корупција во државата. Следеа пораки да престанам да пишувам колумни во Фокус, не престанав. После тоа следеа пораките со заканите поврзани со интервјуата за шишето. Следеше првата кривична пријава во 2011 година, март, која што заврши дури пред половина година со публикување на обвинение, а се тужевме за надмилување лимити на службени телефони за штрафови, штрафчиња и глупости. 9 години по судови, на крајот прашав има ли оштета во однос на ова. Нема велат, пошто нема последица, единствено адвокатите ќе ги плати. Нема да се памет, сите да се памет што сум ги пил пред судење со години, затоа што имаше ситуации кај што самиот сум се штипкал и сум прашал дали е реалити шоу ова, дали е реално што го пишуваат. Но таа правда боли кај секој лично и секој лично се ја доживува. Кулуминираше целата ситуација после сериозни опомени 2013 летото, повлечи се, престани да зборуваш. Сум имал можности да прашам дори некои кои што имаат релации со ДПМН. Добро, сите зборат, што толку у мене? Што зборам? Да, викам, има еден проблем, вик. Ти го знаеш системот, вика, и ти кога збориш ги маваш у глава. Така да, вика, ги боли многу, вика, и многу ти се наљутени. Дори имаше една анекдота, кај што пријател еден имал службен разговор, 2013 беше у влада, кај Мартин Протогер, и вика, мора да те видам, се смејам цел ден. Зашто? Вика, ајде се видиме. Вика, не можам по телефон, мора да се видиме. И вика, околу медиумите нешто било, темата околу телевизија, и овој му спомнува, вика, абе шефот, вика, ги гледа сите вести, што се потврдува и она со Велија што го спомена. Значи вика, дури знае да менја канали, знае колку сад пошуваат вести, да тера со станоци, и вика, нема тон, ако види нешто интересно, дава тон. И вика, знае, вика, сите изјави, вика, да ги или да ги игнорира, или вика, да рече момент да даде тон да слушне и да продолжи. И вика, има еден лик, вика, кој ќе го види, вика, му се тресат раце, вика, и менја програма. Кој вика, Ване Цветанов, вика, има алергија од него, менја програма. И вика, пази се, нема тенарно ова. Вика, има страшен гнев, вика, и омраза према тебе. И така се потврди. 16. септември 2013-та, ја бев уапсен една група, кај што не знаев зашто и по која основа припаѓам таму, си одлежав 13 месеци притвор, чувствата се тие кои што ги споделија и соговорниците. За среќа се погоди еден од сведоците, значи во најголемиот дел, значи има огромна разлика од сегашната примена на власт и времето на режимот, и на вистина мене ме фаќа алергија кога некој поистоветува овој период со периодот на режимот. Небо и земја.
Значи, во тој период прво немаше случај во кој што не користеа или заштитени сведоци или нарачени сведоци. Значи, немаше предмет каде што осудуваа предвремено со кршење на презумпција на невиност. Збориме за големите случаи. Луѓето уште не го опсиле, они ги осудуваа по медиум. Ова тоа го немаме денес. Значи, човековите права се почитуваат сега во моменти во притвор и во затвор, судските постапки се наблюдуваат и така натаму. Во тоа време не се прифаќаа сведоци од одбраната, значи не се прифаќаа. Значи, не дозволуваа право на одбрана огромен број на луѓе, но се монтирани сведоци, значи сите што биле во судски процеси знаат како се однесуваше судството во тоа време, како е сега. Има подобрување, но го нема постигнато доволното ниво за задоволување на правдата од тоа време, значи од нанесените штети. Има подобрување во сега, во сегашната состојба. Но луѓето кои што беа жртви на режимот, сите го имаме истото чувство како да ај ова поминало, ајде да го заборавиме, дека таква перцепција имаме, дека таков е односот кон нас. Искрено се надеваме дека ќе се размисли за еден сериозен системски пристап, не само со некоја декларација или извинување за тоа што се случило од страна на собранието, дај да видиме кои се случаите, дај да видиме кои се луѓето, не се многу. Не се точни дезинформациите што ги праќаат кон премиерот, ќе се јавеле стотици илјади, па ќе било тоа страшни милиарди оштети кон буџетот, нема врска. Значи 30-тина до 40-тина предмети од организиран криминал и не повеќе од 200 индивидуални случаи. Се во прашање што не е некој сериозен буџетски товар и така натаму како што некои се обидуваат да спинуваат на почетокот кога се обидувавме да постигнеме отварање на одредени судски случаи. И искрено се надеваме дека доаѓа време да се најдат законски механизми веќе, бидејќи одлуката од влада е нефункционална очигледно, туку преку закон да се комисиски или да се најде начин, имаме неколку модели, но тоа во посебна дебата можеме да го разговараме, како да најдеме модус и начин да се преотворат одредени случаи, бидејќи дамката останува, болката останува, значи лично и мене не ми е потребна некоја сатисфакција материјална. Повеќе е важно да излезе вистината на виделина и тоа е кај најголемиот број од луѓето. Значи 90% од луѓето бараат да се тргне дамката, да се тргне значи јавноста да дознае дека биле малтертирани, дека биле судени без докази, дека биле судени во прекршена постапка, биле судени под притисоци и така натаму. Тоа го бараат тие луѓе, не бараат многу, бараат значи правда, не бараат милост. Стопати го кажавме тоа, но никако да допреме кај што треба. Мислам дека е време да се најде начин да се организираме во тој дел. За да биде испорачена на некој начин таа правда кај што тие луѓе ја очекуваат, а голем дел од нив се демотивирани, имат изгубено и надеж, и треба да најдеме начин како да ја вратиме надежта и духот во тие луѓе, бидејќи верувате, секој што лежел во затвор, во притвор, значи знае ни што поминал и тој човек не може да биде истиот човек, како што рече господинот Велија и сите предходни соговорници, значи не може да биде истиот човек и по излегувањето, колку и да сме цврсти, колку и да сме силни, таа болка внатре постои и се враќа од време на време. Благодарам, Повели. Благодарам, Бане. Ова беше извонредно важно да се спомене за правдата која е потребна, да ја видиме во справување со режимот, за тоа што ако нема правда за жртвите од режимот, тогаш нема ни владење на правото, нема ни почитување на човековите права, а секогаш постојат се поголеми шанси таквото нешто се повтори, доколку со него не се справи системот и се разбира обштеството. Тоа што нам ни преостанува како организација, можам да забележам и на нашата медиумска платформа, веќе се појави прашањето кое го постави и кое го презодевме и ние го поддржуваме тоа прашање за евентуалниот линч кој се подготува. Нам ни е многу јасно дека еден дел од медиумите, како и партиските машинерии, пропагандни машинерии, партиските ботови, продолжуваат како ништо да не се сменило во оваа земја секојдневно да ги напаѓаат оние луѓе кои и порано беа на нивна мета. Може би нивниот број е помал во смисла на медиумски канали, во оние традиционални медиуми, но е подеднакво голем во делот на
интернет медиумите и подеднакво агресивен, па би рекол и опасен, како и во законски моделот на социјалните медиуми. Затоа е потребно посериозно организирање и на системот, бидејќи ние ги имаме тие права, ги уживаме тие права и по устав и по закони, а најмногу од се жртвите на режимот, ќе кажам и ќе повторам уште многу пати, е да добијат правда, затоа што ако тие добијат правда, правдата ја добиваме сите ние, в сушност. Civil Media.